Македонската политичка култура исполнета со интересни феномени, кои не се среќаваат често во развиените демократски држави. Како и да е, во Македонија еден од специјалитетите, освен предвремените парламентарни избори, е секако и културата на, погодувате, лидерски средби. Треба да се консултираме со Комисијата за заразни болести и никој од нас не треба да го проблематизира нивното мислење во насока на тоа кога ќе одлучуваат дали и какви мерки треба да се спроведат. Ние како субјекти, политички субјекти, кои долго време апелиравме дека не треба да се има социјална дистанција, не треба да се излезе и има изолација, да побараме на брзи избори и брзи излегување на избори на граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата на сите можни начини направи демократски исчекори да се свика парламентот и биде ставен во функција. Председателот на собранието одлучи дека не може да се свика, еве и Уставниот суд на два пати потврди дека не може да се свика. Со тоа барем денеска стана јасно, согласно елаборацијата на сите, дека единствено закажувањето на изборите согласно уредбата со законска сила на владата, која што се однесува на 22 дена од завршувањето на воредната состојба во државата. Та недела да имаме уште една средба за да се добијат потребните информации од соодветните надлежни институции и повторно да се собереме и да одлучиме за наредниот датум за избори. Владата која треба да излезе од овие избори треба да има целосен легитимитет за тоа што потешки одлуки ќе треба да донесе во врска со економијата во понатамошните фази. Затоа ова влада не смее да биде оспорена. Лидерските средби навикнавме веќе со децении, може да се каже, да бидат она институција која ги решава суштинските проблеми во нашата земја. А тие не се ни малку. Имавме лидерски средби и во 2001 година, кога требаше да се надмине воениот пожар во нашата земја. Имавме лидерски средби исто така и во меѓувреме, се разбира кога беше територијалната поделба, па подоцна лидерски средби имавме за да се надминат одредени сериозни кризни политички состојби, како што се црниот понеделник на 24 декември 2012 година, кога полицијата, специјалците влегуа во собранието и ги тепа новинарките и новинарите, а особено нивна цел се разбира беа пратеничките и пратениците на опозицијата, на тогашната опозиција. Пред нас ги имавме извештаите кои што морам да признам ме разочараа, тоа се извештајот од Комисијата за заразни болести, каде што во 4 точки отприлика беше пренесено се тоа кое што го имаме во минатото слушнато во уредбите, растојани од 2 метра, од 1,5 до 2 метра, како препорака, да носиме маски, да носиме ракавици, да ги миеме рацете. Треба да се консултираме со Комисијата за заразни болести и никој од нас не треба да го проблематизира нивното мислење. Затоа мора да биде разрешена оваа комисија и да се формира тело од непартиски професионалци кои нема да се водат од политички, туку исклучиво здравствени интереси на граѓаните. И да искористам оваа прилика од моје име и од името на ВМРО-ДПМН да им се извинам на сите граѓани во нашата држава, што денеска наместо да зборуваме за мерки за превенција и заштита на здравјето на граѓаните, ние зборуваме за избори кои што би го ставиле во опасност и би го загрозиле здравјето на граѓаните. Христијан Мицковски се извини затоа што имало лидерска средба, па на негово барање беше лидерската средба. Па исто така и на негово барање беше одложувањето на лидерска средба за уште една лидерска средба. Господа чува и да бране, туку треба да се извини за повеќе работи, вклучително за тоа што е турка државата, во период кога целиот свет очекува нова пандемија и нови бројки и нови големи проценти на заразеност и така натаму и така натаму. Како што веќе слушнавте, за жал, не се постигна договор да се организираат избори во првиот соодветен термин, иако сите податоци и аргументи укажуваат дека се создадени услови и сега е вистински момент да се излезе на избори. И тоа од здравствен аспект, од економски аспект и од демократски аспект. Тоа го потврдуваат и препораките на Комисијата за заразни болести, тоа го потврдуваат и законските рокови, уставните одредби, дури и мисијата на ОПСЕ ОДИХР. На 13
март имавме состанок кај Спасовски во владата, каде што на памет не ни паѓаше да зборуваме за одложување на изборите, а 6 дена потоа се тепавме помеѓу себе кој поправ да излезе и да ги одложи тие избори. Констатацијата на ДИК, но нивното мислење е дека ДИК не може да ги направи изборите во рок од 22 дена по завршувањето на вонредната состојба. Одговорот од ОПСЕ и ОДХИР беше во врска со тоа што дека тие можат да учествуваат како наблюдувачи на овие избори, но треба да се определи датумот и треба да се имат предвид здравствените протоколи, како и протоколите за границите. Многу е битно во вонредна ситуација сите да сме одговорни и да сме согласни за постигнувањето на нашите цели. Ние сме многу свесни дека земјата е без собрание, дека земјата е со техничка влада, но ова ситуација е поради тоа што е предизвикана од пандемијата и еден многу опасен вирус. Ситуацијата со коронавирусот според здравствените експерти ќе продолжи и понатаму до откривањето на вакцината и ние треба да се усогласиме за еден датум за избори кој што по завршувањето на поредната состојба треба да се одржуваат. Имаме лидерски средби кои имаат многу посериозни последици, односно резултати, отколку што има, да речеме, едно собрание, кое е највисокиот законодавен дом во нашата земја. Лидерските средби станаа релативно редовни по падот на режимот, особено кога се работи за прашања поврзани со изборите, прашања поврзани со правосудните реформи, така да знаеме, лидерски средби најчесто неуспешни беа одржувани во текот на преговорите за донесување на законот за јавно обвинителство. Лидерски средби имавме и за тоа кога беше повикано, Зоран Заев повика на брзи парламентарни, предвремени парламентарни избори во октомври минатата година, за во декември минатата година, меѓутоа тие пропаднаа, таа идеја пропадна, тој повик пропадна заради тоа што лидерската средба, на лидерската средба се одлучи нешто сосема поинако од она што беше логично да се одлучи. Многу прашања, меѓутоа се врзува токму околу функционалноста на институциите. И вие, како што споменавте и за иницијативата на 30 пратеници, меѓу кои јас сум еден од подписниците, што, мислам, би го кажал како едно, мислам, моје видување, кое што да некако во јавноста, бидејќи чувствам дека се промовира една погрешна теза како да се дојде до тие функционални институции и функционална држава, односно кај граѓаните се представува дека СДСМ е по секоја цена за избори. Она што, значи, и јас лично, и СДСМ, и сите коалициони партнери, значи во коалицијата можеме, не дека сме за избори по секоја цена. А туку сме за функционална држава, за функционални институции, бидејќи само така, тоа е одговорот на вашето прашање, дека можеме да ја надминеме кризата со помалку последици. Постоењето на лидерските средби е само надворешна манифестација на отсуството на институции. Значи, во нашава држава имаме привидна демократија, немаме воопшто демократска држава, и имаме привидна постојање на институции во кои што се донесуваат одлуките, односно кои што ја обавуваат функцијата која што им е уставно или законски предодредена. Се работи за една култура на собирање на најмоќните 4, 5, 6, 7 луѓе во државата, кои како представници на политички партии одлучуваат нешто што во принцип би требало да биде предмет на процес, на политички процес во собранието, во јавноста, во експертските кругови и така натаму. Се работи за една култура во која едноставно се донесуваат заклучоци, решенија кои имаат многу, многу сериозни реперкусии, последици или резултати, без оглед на тоа дали е позитивно или негативно, во обштеството и во државата, а она
што би требало да работи со бранието, останува некаде на маргините од обштественото и политичкото живење. Дали културата на лидерски средби всушност е политичка култура на консензус, на диалог и сето тоа? Да, секако, неизоставно, политичкиот диалог во секоја земја, во секоја нормална демократска земја е многу важен процес, многу важна постапка. Меѓутоа, ако сето тоа се сведе всушност на лидерски средби, за да може да се слушне гласот на опозицијата и на тако, во таков формат со многу ограничен број на луѓе, кај кои се концентрира одеднаш многу голема моќна одлука, ние имаме таква ситуација во која неодговорната опозиција може да налага темпо, одлуки и процеси вон институциите, а одговорноста ја преземаат оние што ги раководат институциите и оние што се на власт.